Политичките пазарски тески се отворија, има нудења, намигнувања, кокетирања, условувања. Од се понешто, само да се привлече вниманието на поголемиот и помокниот за да застане зад нив. Но има и такви кои им пркосат новие величини. Само последно во денонојкие, три политички личности најавија кандидирање за председателските избори. Морам да кажам дека размислувам. Причината за која што размислувам е... Никогаш не размислуваме дека да се биде политичар, да се стои на чело на одредена функција, на одредена институција, а посебно на председателската, никогаш не зборуваме за дали треба тоа да биде некој кој што веќе долго се бави со политика. Затоа што искуството, тоа не се учи на ниједна академија, на ниту еден факултет. Политичкото искуство е многу битна работа. Јас имам барање од моето членство и на Конгресот на партијата, а и од диаспората, да се кандидирам за председател на државата, за да може да видиме колку роми гласаат за својот. Јас уште не сум односно за тоа, иако имам секој ден по некој укажување, дека ипак ви кажуваат дека јас сум личност која по долго време во политиката и CV-то, моето CV е, за разлика од другите, многу големо и многу поискусно за водење на политика, односно на водење на една таква институција. Во допис до телевизија 24, универзитетскиот професор Јове Кекеновски вели дека има сериозна намера и реална амбиција да се кандидира за кандидат за председател на државата на престојната конвенција на ВМРО-ДПМНЕ, но професорот наведува пет услови. Партиското раководство да покаже многу поголем демократски капацитет од претходното раководство предводено од Груевски и фамилијата, да им се овозможи максимална слобода на избор на делегатите на конвенцијата при изборот на кандидат за претседател, да се престане со злоупотребувањето на наводните јавни анкети кои се прават предвреме со цел креирање позитивно јавно мислење. Анкетите да се прават во момент кога ќе ги имате кандидатите. Заради национални и државни интереси, ВМРО-ДПМНЕ не треба да подржуваат независни кандидати. Од оние што веќе најавија дека ќе влезат во претседателската трка и докторот Вело Марковски, а двете најголеми партии СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и натаму ги мерат рейтинзите на своите кандидати. Непотврдени информации кои велат дека ВМРО-ДПМНЕ вчера одлучила во претседателската трка да втрча со пратеничката и универзитетска професорка Гордана Силјановска-Давкова, од партијата за телевизија 24 велат нема таква одлука. Во кругот на социјалдемократите пак како најголеми фаворити се споменуваат актуелниот шеф на Државата Стево Пендаровски и актуелниот министер за внатрешни работи и подпредседател на партијата Оливер Спасовски.